Во секоја предучилишна установа, периодот на месец септември е периодот на адаптација на течењата. Веќе во таа насока, во месец октомври, правиме и спроведуваме обсервација и детекција на течења од 2 до 6 годишна возраст, кои што имаат некоја одстапување во развојот. Но, оваа воспитна година направивме и обсервација и детекција на течења кои имаат говорно-јазично одстапување, преку употреба на тријажниот тест и листата на проценка на говорно-јазичен статус на децата. Оваа воспитна година во нашата градинка има вкупно 54 течиња детектирани во двете големи и двете средни групи, од кои што посетуваат индивидуален или групен третман кај логопедот со претходно подпишена согласност од страна на нивните родители. Па периодот на развој на децата кои што престојуваат во градинка е еден доста комплексен период. Така што сите ние кои што сме инволвирани овде во развојот на детето, имаме задача да ги детектираме, следиме и откриваме и најмалите одстапувања, при тоа преземајќи активности со кои што ќе се стимулира самиот развој и ќе го подобриме и би ја подобрили нели состојбата на самите дечиња. Стручната служба во нашата градинка, во кој што се вклучени психологот и медицинската сестра, во соработка со директорот и воспитно-оздржувачкиот кадар, допринесува за еден мултидисциплинарен холистички пристап во воспитно-образовната дејност. Е, сега, за таа цел, како тим во состав на нашата градинка, функционира и психолошкото советувалиште, која има за цел да им пружи помош на децата, родителите, како и вработените, за подобрување на воспитно-образовниот процес. Основната функција на оваа советувалиште е всушност информативна, превентивна, едукативна и советодавна. Предучилишните установи се места каде што родителите навистина имаат многу прашања, а кои што може да добијат и одговори. Да се информираат, може да знаат каде да се обратат за помош, да стекнат одредени знаења и вештини кои што ќе им помогнат за едно здраво родителство и среќно детство на нивните деца. Во соработка со психологот, медицинската сестра и директорката, веќе се спроведени и реализирани повеќе теми на кои што родителите има потреба од дополнителна подршка во развод, воспитувањето, образованието, исхраната, негата и здравјето на своите деца.